יש לנו בעצם קליפ, למה לא שומעים כלום? הם אומרים משהו שעשו את המעברונים בלי סאונד. שלום, שלום, שלום לכולם. אנחנו שמחים להיות איתכם בשיעור מספר 7 בקורס שלנו. שלום משה. שלום עמית. שלום טל. שלום עמית. שלום חברים נפלאים ויקרים, חברות וחברים מכל רחבי אירופה ומכל העולם. אנחנו היום בשיעור מאוד מיוחד שבעצם ממשיך את כל מה שדיברנו עד היום מן הסתם, והוא יעסוק בעצם בחוכמת החיבור, באינטרפטציה, באדפטציה של חוכמת הקבלה אל כלל האנושות, ועד כמה חוכמת הקבלה היא בעצם הפרקטיקה שלוקחת את האנושות אל הדרגה הבאה שלה, אל ההתפתחות, אל המדרגה האבולוציונית הרוחנית שלה. ולפני הכל? לפני הכל בואו נראה קליפ עם הרב לייטמן, כי אנחנו זוכרים שלא חשובה לנו החוכמה ולא הידע. כי זה רצונות של העולם הזה, וכבר נלענו מלנסות להתמלא בדברים האלה. אנחנו רוצים להשיג, להרגיש, וכדי לעשות את זה, אנחנו צריכים לקבל איזשהו כיוון, איזשהו קצה חוט, ששוב פעם מחזיר אותנו לדבר האמיתי בחוכמת הקבלה, להשגת המאור המחזיר למוטב, ולדרך להשיג את זה. אז נראה קליפ עם הרב לייטמן שנותן לנו את הדרך. בואו נתחיל מזה. זה מאוד עמוק, דווקא זה אין לנו טוב להפרר אליו. שוכח את נח, אחר כך אתה מבין, נחשוב בסוף אל ה-oneness. אל ה-oneness. ולא קיים בי. חיבור זה משהו בינינו. זה התלבש כמו כפפה. לא קיים בך, אל תחפש אותו בפנים. אני אוהב אותו, הוא אצלי בפנים. וגם כן הוא אומר ככה, שאני אוהב אותך, אתה אצלי בפנים. זה עדיין לא חיבור, זה כל אחד כך מרגיש את השני. חיבור זה נקרא שבינינו, בין אתה ואני, לא הגופים, אלא הרגשה אני ואתה. יש חיבור שאנחנו מרגישים את עצמנו קרובים ועוד יותר קרובים ועוד יותר קרובים, עד שאני מרגיש שאני ואתה, זה לא שאתה בי ואני בך, אלא אנחנו שנינו כאחד. זה משהו שצריכים להתחיל להרגיש, שהמקום בינינו שלא שייך לי ולך, אלא אנחנו יחד. זה נקרא יחד. זה נקרא יחד. יחד זה נקרא שאין, אנחנו כבר מבטלים את האני ואת האתה, ואין דבר כזה. אלא קיים רק יחד. זה היחד הזה, זה בעצם השורש. זה גילוי הבורא לנברא. היי. לא יודע, לפעמים אחרי שהמורה שלנו מדבר, אני מרגיש שאין לי הרבה מילים, ושיש לי רק תחושת תודעה מאוד גדולה ובקשה שאנחנו נצליח כולנו להיספק בתוך הפנימיות של המילים שלו, ובאמת להרגיש, להשיג, לחיות בתוך הדברים שהוא מדבר עליהם, שנובעים מהמקום הכי גבוה שיש במציאות הזאת. והקליפ הזה שראינו, שמדבר בעצם על ה... גוברי, קליפות, כויס, סמה שאתה גובידוף, מה? כויס בורובה, זאתו ה... соединение единството בכל מיני דרכים. זה בעצם הנושא של השיעור שלנו היום ברמה הכי פרקטית. וברזנוסט כן, кое что человечеството се стремило. אני אתה, אני את, אנחנו שנינו נעלמים. Почнахме да говорим за това
како ние исчезнуваме и постои само местото. Единствено во кое се открива вишата сила. Тоа место ни дозволува на секој човек да го достигне создателот, затоа што не се пробудуваат сите во исто време. Ние тоа го учевме, тоа зависи од решимот. Но човештвото וצובעת על דלתות חוכמת הקבלה ואומרת למדו אותנו איך להגיע לגילוי הבורא לנבריו בעולם הזה. מנסים לחפש את המילואים, את התענוגים, את הסיפוקים. Да го научиме како да се открие создателот во овој свет. Иако секој човек бара насладување своји во секој дневниот живот, сите така навикнавме да живееме, но од друга страна гледаме дека кризата прави притисок. И луѓето почнуваат да се запрашуваат зошто е тоа така? Каква иднина не очекува? Што можеме да чекаме? Дали добар живот? И тоа е поврзано со решимот. И ние, почнувајќи да се пробудуваме, באחריותנו להוביל את שאר העולם שעדיין לא התעורר, שהניצוץ שלו טמון עמוק מאוד בתוך קליפות האגו שלו. Се стремиме кон тоа да се открие создателот, и овој процес е сложен. Ние зборуваме за сличноста на особините со природата, и луѓето кои се уште не се разоткрила точката во срцето, тие луѓе поставуваат прашања. Како тие луѓе воопшто можат да се доведат до вас? Дали зависи од редоследот на решимот? Кабалистите објаснуваат дека светлината поминува од озгора надолу. И сега ние треба да слеземе со светлината надолу, да се распространиме, да се прошираме во целата ширина и длабочина на желбата, во оно што се нарекува човештво, и да му помогнеме на човештвото да се искачи нагоре, иако човештвото се уште не се стреми кон тоа. Тоа почнува да чувствува некој притисок, но нема внатрешна сила, нема точка во срцето и нема мир, се додека не најдат одговор на прашањето во што е смислата на животот. Но што да се прави? Тоа е многу длабоко прашање, затоа што не се зборува за тоа дека ние треба да правиме нешто добро на луѓето. Постои човештво, милиарда кинези и други народи и така натаму, но кога почнуваме да се пробудуваме под влијањето на светлината која враќа кон изворот, се појавува точката во срцето и почнувам да сваќам дека постојат некои работи, има смисла на моето постоење, може да се разбере, да се почувствува и да не се биде несрекно животно. Јас не знам што е тоа, но благодарение на науката Кабала, јас доаѓам кон вистинското чувство на она дека има уште нешто, делови од мене, 7 милиарди делови кои се расејани низ цел свет. И јас морам да ги приближам кон себе, кон местото каде што го чувствуваме создателот, кон изворот, каде што јас исчезнува, се појавува ние. Тие делови не се пробудуваат. Јас не можам да дојдам и да им раскажам за искрите и слично, затоа што нема контакт кој би ни помогнал во тоа. Затоа мора да најдеме јазик кој се вклучува во деловите. Оно што доаѓа до нашата желба, до квалитетот, и таму да дадеме
нешто што одговара, нешто средина измеѓу науката кабала и овој свет, оно што им е потребно во овој свет, да се спасат од кризата и како да се спасат од кризата која прави притисок на сите нас. И таму зборуваме за оно што се нарекува наука за соединувањето. Таму зборуваме со друг јазик и за тоа пишува Балха Сулам во статијата «Мир во светот». Ние ви ја пративме ова статија и се надевам дека ја читавте. Балха Сулам пишува така. Ние веќе дојдовме до ниво кога сите се сметат дека стануваат подчинети на општеството и го вложуваат целиот свој живот за добро на општеството. И неговото лично добро и доброто на општеството станува една целина. И во такво нешто човекот размислува за општеството, а не мисли за себе. Ние со Ами заедно размислуваме за лекцијата, оно што се раѓа тука има вредност во ова. Тука во овие неколку реченици се изразени и изразена суштината на нашата лекција. Доаѓаме до човештвото, кај човештвото, раскажуваме за нашата поврзаност, дека тука е клучот кон доброто. И сите бараат. И ние велиме каде е поврзаноста. Наведуваме пример дека ако се во нашите односи е добро, како во добро семејство, како во мало село некогаш, кога се соединувавме сите заедно и сето го правевме во хармонија, си помагавме еден на друг. Тогаш напредувавме лесно, се чувствувавме уверено, имавме и заемна гаранција, имавме желба да им помагаме на другите. Но кога се расшируваме, што се случува? Го губиме едноставниот осет, она што го имавме во текот на историјата, кога живеевме во мали заедници, во мали племиња, во малите села. И во тој развој физички, од мало село до глобално село, изгубивме заемно чувство на семејство. Затоа што семејството е повеќе од биолошки поим. Тоа е сензитивно чувство. Затоа што јас ги чувствувам, жителите од моето село, како мои роднини. Така се развивало човештвото од села кон племиња, кон градови, кон царства. Нашата можност да се развиваме, што значи можноста? Патот, начинот да се развиваме на праволинијски пат, индивидуален пат, решимот што се проявуваат во нас не водат кон се поголема концентрација на личниот развој, индивидуалниот, и одалечување од општиот развој, од развојот на поврзаност. Што значи тоа? Поврзаноста секогаш постои, но со текот на времето, колку повеќе светот ни се открива, ние гледаме колку сме поврзани со целиот свет. Не само на километар околу мене, и таму наводно завршува сето се. Целиот свет е мое село. Но ние изгубивме можност да го чувствуваме тоа. А можност да се чувствува е многу критична. Тоа е закон на природата,
за кој што зборувавме минатата лекција, тоа е општиот закон на природата. Ако не го чувствуваме тоа, тогаш го гледаме како тоа се отсликува во политиката, кога луѓето настапуваат еден против друг, и ако се може би милионери, милиардери, но на крај тие се многу несрекни, зависат од реклама, од многу други работи, не чувствуваат исполнетост и среќа. На сите ми јасно дека кога ние би можеле да се наоѓеме во позитивно обкружување, не е важно дали тоа семејство, град или земја, бројноста не е важно. Кога би можеле да се грижиме еден за друг, да се поддржуваме еден со друг, животот би можел да биде едноставен, но наместо тоа ние гледаме дека половина од земјината топка, да речеме западниот дел, е во просветување, другиот е сиромашен, гладува, има многу примери. И кога би чувствувале како семејство, јас не би дозволил такво нешто да се случи, мојот син да умира од глад, а јас да се наситувам. Има цитат кој говори така. Ова не е цитат, ова е од Раф Лајтман. Човекот мора да биде среќен, тој треба да достигне целта. И тоа е условено со целта на создавањето. Инаку целиот свој живот ја проколнува вишата сила. Ние мораме да ја достигнеме таа среќа и на сите им е јасно, ние треба да се согласиме со тоа дека кога би успеале да се соединиме еден со друг, ние би ги решиле сите проблеми. Има еден проблем, има прашање на нашите пријатели од Англија, Ник и Ози. Ник прашува, кој е таа силата наречена заедно? Дали може да ја почувствуваме? Дали е тоа нешто вистинско? А Рози продолжува, вели, ако ние чувствуваме досега таа сила, тогаш како можеме другите луѓе да ги тераме, да не слушаат и да ги покануваме? Како таа работа да се објасни? Ќе одговорам на Рози, а ти ќе му одговориш на Ник. Значи, Рози, се уште ние никого не привлекуваме никаде, ние едноставно учиме и немаме посебна причина, освен оно што чувствуваме дека тоа е добро, но се договоривме меѓусебно дека нема никого никаде да го привлекуваме, може да предложиме книга, но никој никого не обврзува на ништо, тоа е прво. И кога ќе почнеме да се развиваме и да стекнуваме чувства, да го чувствуваме тоа заедно, ние ќе почнеме да чувствуваме некоја потреба, необходност која го поврзува откривањето на создателот и мене, и пријателот кој учи со мене, сите пријатели кои имаат точка во срцето и целото човештво, како низа на бисери, низ која се протнува конецот и тоа станува еден гердан. И ти ќе го почувствуваш тоа и нема да го запреш тоа чувство. Рози прашува, зошто животните го чувствуваат тоа? Ајде, прво да му одговориме прашањето на Ник. Што чувствуваат животните? Заедно, Рози прашува, зошто чувствуваат животните? Да, се разбира, има разлика во чувствувањето. Ние сме развиени. Добро, да му одговориме на Ника, потоа ќе одговориме на Рози. Дали може да се почувствува оваа работа и дали е вистинска? Пред се кабалистите велат и не еднаш, пробајте и ќе видите колку е прекрасен создателот. Односно, оно што го пишуваат, тие го пишуваат од ниво на постигнување и ние сме поканети да стигнеме таму. Сеќавате
кога зборувавме за корените гранките, што слегуваат од озгора силите кон нас, духовниот свет се пројавува, се манифестира во нашиот свет, не баре како во некоја спротивна слика, затоа ќе зборуваме на следната лекција. Следната лекција ќе биде многу интересна. Затоа, за да кренеме, да постигнеме или да почувствуваме потребно ние да стигнеме на тоа ниво, во таа димензија, ние зборуваме за три нивоа, за три слоја. Првиот слој е знаењето. Каха? Идеја. Знаење, првиот слој. Од кога ќе го впиеме знаењето, сега предаваме информација, пренесуваме информација во текот на 7 лекции, ви даваме знаење, ви даваме. И велиме дека треба да се држиме во намерата. Сеќавате на намерата. Дали се сеќавате дека сите се наоѓаме заедно и што сакаме од ова учење? Дека сме една целина, дека треба да привлечеме виша светлина. Ние цело време ве праќаме на едно исто место. Во моментот кога вие продолжувате, и продолжувате веќе 7 недели, се наоѓате со нас во групата, на Facebook, заедно со материјалите што ги читате и внатре во овој голем живот, во оваа голема реалност, најднаш работите почнуваат да се спуштаат, почнуваат да слегуваат и најднаш почнувате да сваќате, а сега сваќам. Зашто се зборува, зашто е напишано и тогаш се појавува вториот слој кој се нарекува сфаќање. И третиот слој кон кој доаѓаме, ако сме настојчиви, е постигнувањето. А постигнувањето, како што пишува Балха Сулам во статијата Суштина на науката Кабала, е највисоко ниво. И кога ќе стигнеме до она која ќе постигнеме, што значи да бидеме заедно? Кога ќе сфатиме дали е вистинско тоа да сме заедно и во кој степен е вистинско? Ќе сфатиме дека сите други работи се илузија. Од огромното насладување во поимот што е, се нарекува заедно, тоа не е заедно да играме фудбал или не е заедно да седеме во кафич. Тоа не значи заедно кога се играме со пријателите. Ние не можеме да си го замислиме што е тоа заедно, затоа што го нема во нашиот свет. Тоа е нешто повисока над јазикот, над интелектот, над полот, над културата. Тоа нешто ја зема нашата точка и ја прилепува кон другите. И тогаш сме сите заедно. Тоа заедно има неколку нивоа. На оваа лекција ќе зборуваме за тоа на каков начин можеме практично тоа да го почувствуваме. И навистина има посебни состојби кои можат да се почувствуваат. И ова чувство, ти чувствуваш како се создава меѓу тебе и другите луѓе и не личи на ништо, не е слично на ништо и почнуваш да сфаќаш, да чувствуваш кога тоа постои, а кога не, кога тоа се губи. Кога се губи, се чувствува празнина, во тоа постојат нивоа. Би сакале за тоа да позборуваме, да направиме едно мало резиме. Говоривме за тоа дека човештвото треба да дојде до сфаќање, дека причината на сето добро е соединувањето, а причината на целото зло е разединувањето. Затоа може да се позборува, но има многу истражувања од таа област, на таа тема. Отсутството на соединувањето доведува дури и до болести, до секакви девијации, до секакви дефекти. Човекот се отклучува од природата, ако го развива само своето его.
И най-интересно е дека нема недостаток во ништо. Знаете, денес има принтери тродимензионални кои можат да принтаат дури цели куќи. И производи прехранбени. Ние ќе стигнеме до тоа, кој ќе имаме апарат, кој ќе прашува што сакате вие, стиснуваш копче и добиваш. Може би и децата ќе можеме на таков начин да ги добиваме некогаш. Сето тоа ќе одговара на нашиот внатрешен програм. Егоизмот ќе направи се само да му наштети на човекот, да му направи штета на ближниот. Ние гледаме дека се на крај доведува до штета. Фейсбук, наместо да не поврзува, само распространува реклами, сплетки и што нас не одликува од животните, како што прашувала Рози. Сите ние сме од материјалот на желбата за примање. И ние, и животните, сите ние сме еден материјал, желба за примање. Но, кај животните, нивнати намери и дејства, се наоѓаат се исти. Сака млеко, скока и зема. Намера има да приме и зема. И тој не се обидува некого да излаже или да му наштити некому. Односно, нема манипулација со тоа. Но ние, согласно на нашето дејство, ние се делиме на дејство и намера. Кон намерата, јас ја правам, го правам дејството на давање, добро дејство. Намерата, во намерата не може да се провери што јас на вистина сакам. И полека почнуваме да сваќаме дека намерата секогаш, какви манипулации да правиме, намерата пак не е заради себе. Егоизмот дури пред 60-70 години бил мал. И денес Раф Лајтман на утрешната лекција давал пример. Вели, гледајте филмови од 50-60 години предходно и гледаме дека хероите се стремеле да го освои срцето на принцезата, да ги победи непријателите и слично. Имало позитивни херои, имало негативни, се било јасно. Кога ги гледаме тие стари филмови, тие предизвикуваат кај нас смеа со својата наивност. Денес се до толку е заплеткано, толку има манипулации во се. И на крајот откриваме дека намерата која што се скрива заради сето тоа, е секогаш намерата заради себе си. Човекот не само во човештвото кое станува се повеќе и повеќе во намерата заради примање во текот на историјата, од она што всушност го чувствувавме, тоа заемната зависност меѓу нас и нашата желба се многу ниски. Храна, секс, семејство, тоа се животински зеиби, желби. Човештвото се развивало. Во што се развивало? Егото, кое се развивало, ќе раскажеме како бинаблие е врстоа, се развивало во вид на разбивање меѓу нас, разделување. Но тоа може да се види во развојот на децата. Ние многу ги сакаме бебињата. Кога се раѓа едно дете, да речеме седиме во кафич и трчка мало двогодишно дете, ми фаќа кросан од масата, ние се насмевнуваме, велиме, гледај како фати. Кога тоа би го направил возрасен човек, ние поинако би реагирале. Да, возрастниот човек не ни се допаѓа кога, вели, дека јас го сакам тоа. Ние откриваме на крај, например, во супермаркетот, кога има распродажби, нас тоа не одделува од животните. И во нашите желби, кои ги нарековме телесни желби или дури животински желби, намерите
и действата, кайниф, се исти или желбата да се создаде семейство, тоа е јасно, тоа е сватливо. Но кога се создаваат човечки желби таму, се разединува намерата и действото. Тоа е зачудувачке. Во духовната нема таква реалност. Тоа ни овозможува да играме. Тоа ни овозможува да правиме действа спротивне на мојата намера, но се додека тоа не го користи, не гледаме денес, дури и во семејството не се прават такви действа. Ние сваќаме дека сите намери се само заради себе си и тоа е зачудувачки. Во нашиот период ние достигнавме таква намера. Иако надворешно се убаво изгледа, сите тоа го сваќаат, со што имаме работа. Ние одиме кон тоа да сватиме. Порано луѓето се срамеле од ова, сакале некако да го сокријат. И денес тоа дури никој не го скрие. Чекайте прашање, има луѓе кои сакаат да се тренираат по намерата за давање. Нас не прашува Дју од Романија, не прашува. Јас сум поврзан со сите, така ми велат. Сакам да осознам како работи, како функционира оваа поврзаност, давањето. Дали ја во тоа можам, дали ја тоа може да го тренирам со било кој човек или само оној кој има точка во срцете? Добро прашање. Ние повторно ќе кажеме дека на крајот на вториот семестар не очекува кабалистички конгрес и веќе ќе можеме да се сретнеме таму и ќе почнеме таму. Што е оваа практична методика? Што треба да се да правиме со действата, со действата со луѓето? Со нив е полесно да се достигне ова единствено чувство. И со тоа заедничко чувство, ние ќе можеме тоа го направиме со сите. Затоа ќе зборуваме на конгресот, ќе можеме да се сретнеме со Рози таму и да зборуваме дали е вистинско тоа чувство на заедно и да го посуваме тоа на себе си. Има ли уште прашања? Да, можеме да продолжиме. Марко од Полска прашува. Како можам да се соединам со другите луѓе? Затоа што зборувавме дека секој е индивидуалец и луѓето имаат различни цели, различни мечти, желби во животот. Како може да ги поништам? Како можеме да се поништиме себе си со цел да се соединиме со Создателот? Дали соединувањето представува дали задоволувањето на желбите на други луѓе е задоволување на желбите на Создателот? Добро прашање, пријатели. Многу е тешко да се обединат. Како да се обединам? Имаме спротивни особини, дали треба да се откажам од нешто? Јас веќе не многу сакам да одговарам на такви прашања, затоа што тоа
ќе го кажуваме во вториот семестар и во процесот на лекцијата ќе видиме како овие прашања ќе почнеме да ги разјасниме меѓу нас, подобро да продолжиме. Но ќе направиме мало резиме. Изворот на сето добро е соединувањето на меѓу нас, а изворот на сето зло е разделувањето меѓу нас. А сега сме во период на сознавање на злото. Кога почнуваме постепено да го гледаме тоа, се уште ние мислиме дека постои некоја алтернатива, но почнуваме да гледаме реалноста во таква форма. И тогаш се постава прашање. Јас тоа го почувствував во Европа и затоа многу се дискутира во многу европски комисии. Дали може така воопшто да се продолжи? Да егото меѓу нас зема замов од луѓе до големи земји и континенти. А од друга страна постои взаемна зависност. Ние зборувавме. Постојат две насоки. Ова се работи кои многу ги интересираат луѓето. Тие гледаат дека економијата се разрушува, луѓето се во депресија, голема небработеност. И тоа предизвитува страв кај многу влади. Или нешто што е како протекционизам. Јас прекинувам врски со вас. И не сакам да чувствувам, не сакам да се наоѓам во ова, секој се враќа на своето место. Но гледавме дека тоа не функционира. Ние се убедувавме, но взаемната зависност сепак постои. Или ние треба да бидеме добри во односот кон друг, добри, љубезни. Ќе правиме различни комисии, беседи и какво е решението? Јас не сум сигурен дека тоа е решение. Кога не би било така тажно, ние би се смееле. Но секој пат ние гледаме колку страдања. Во сите области од животот, економијата, финансиите. И ние почнуваме да го признаваме фактот дека живееме заедно, дека необходно е да дојдеме до заедничко сфаќање. Како животот да го направиме заедничка, поврзана, многу потесно меѓу нас. Но ништо од тоа не ни успева. И гледаме дека не ги извршуваме сите овие согласувања, договори меѓу нас, луѓето прават што сакат и како што рече може. Точката во срцето почнува да чука во нашите срца и почнува да ни досадува на несвесно ниво на секој од нас во светот. Се до тоа да се создава дури кај најодговорните луѓе, тие да имаат нешто внатре во нас, во нашата природа, која не ни дава можност да создаваме добри односи меѓу нас. Едноставно не ни дозволува. Луѓето пробуваат, се убедуваат, не само сега. И предходно, во текот на целата историја, да, човештвото секогаш се убедувало. Да се доведе човештвото до подобар пат. Но што излегува од сето тоа? Само штета. Комунизмот направи голем греф.
Русијата направила грешка. Намерата била добра. Тие разбирале дека со ова его невозможно е да се справи. Необходно е да се тргне власта на капиталот, да се направи обштествено. И рекоа, ајде да го принизиме тоа, да направиме еден строг режим и ќе направиме сите да се исти. Навидум добра работа, меѓу тоа не функционира. Зошто не функционира? Ние тоа го гледаме по воспитувањето на децата. Ние им велиме, бидете добри, немојте да тепате. Им велиме и на возрастните, однесувајте се добро да не бидете во затвор. Меѓу тоа гледаме спротивно. Дека сите тие космички дејства, кога ги правиме во пракса, прават да дојдеме до уште поголемо зло. Ние се обидуваме меѓусебно да се излажеме, да се претекнеме, да развиеме некои лоши особини. Зошто е тоа така? Затоа што ние не земаме предвид некоја многу важна работа. Природата на човекот. Дека невозможно е да ја промениме. Денес слушнавме и утрово слушнавме на лекцијата на Раф Лајтман. Неговата лекција се совпадјаше со нашата лекција. Вашиот хисарон создаде кли во која Раф Лајтман даде такво наполнување. Тој раскажа таква приказна за жабата и шкорпијата. Шкорпијата сакаше да премине реката и кажа на жабата, однеси ме на твојот грб. Но жабата рече, јас те знам тебе, ти мене ќе ме казнеш. Шкорпионот ветил и ја замолил жабата, таа се согласила, го качи на грбот и што се случи насред реката, шкорпијата ја касна жабата и та го праша, зошто? А шкорпијата одговорила, тоа е мојата природа. Е, тоа е токму нашето его. Тоа е егото во човештвото и ако сватиме дека во тоа е проблем и сите велат дека потребно е да бидеме добри, дека треба да има морал и воспитувачки програми, но сепак тие не знаат како тоа да го реализираат, какво средство може да постои. Тука доаѓаме кај науката Кабала, која кажува за средството кое е во природата, кое не развива, и развива и нашето его, и нашата заемна зависност, и системот на односи, и се што се случува. Која е таа сила? Светлина. Се сетив на уште една сторија. Знам дека сакаш да продолжиш, но тоа е многу важна работа овој момент. חלק להכרה שלנו, של האנושות, אבל עדיין אנשים חושבים שאם אנחנו ננסה се врежува во свеста на човештвото дека ако се обидеме да го поправиме светот со некои надворешни дејства, кога ќе можеме тоа да го поправиме, имаме многу можности, развиена технологија, можеме може би ќе ги скратиме, ќе скратиме употребата на коли, ќе престанеме да јадеме месо, односно ќе можеме некако да ја уравнотежиме, да го уравнотежиме нашиот живот со природата. Но Баал Хасулам пишува за ова и кажува за тоа многу јасно, одсечно. Тоа подсетува на една сторија кога едно дето влегол во собата на својот татко, кој бил научник и правил важни истражувања.
לעשות פאזלים, היה פה איזה ציור כאילו של כדור הארץ, של העולם, אמר, קרא אותו לגזרים קטנים. איתת כותו, מורגו, סקש דה סובירש פאזל, תו איזמה една хартија и секол на многу парчиња, слика на земјината топка, знаел дека детето ќе потроши многу време додека е склопи и повторно се посветил на своите истражувања. После неколку моменти дојде детето, тој веќе ја направил сликата на земјината топка и таткото се зачудил и прашува како се случи тоа толку брзо. Детето рече, едноставно одзади, од другата страна имаше слика на човекот. И тој едноставно го слепил човекот, го залепил човекот. На тој начин тој го поправи светот. Затоа ние треба да го поправиме човекот, а не да го поправиме светот. И тука има многу добра изрека. За да се поправи човекот, треба да се поправи воспитувањето, затоа што невозможно е да се поправи човекот без воспитување. И тука ние треба да сфатиме дека што е тоа воспитувањето, затоа воспитувањето е поим. Сите ние да се согласиме, ако сакаме да воспитаме човекот да биде давачки, духовен, да дојде до сличност на особините, како тоа да го направиме? Што тоа значи? Ја сакав да подцртам една работа за што зборувавме порано. Светлината која враќа кон изворот е сила која е вградена во природата и не постои друга сила која може да го поправи човекот. Тоа е сила која треба да извлечеме од природата, од истата природа која е направила криза, од истата природа која го развила егото. И затоа кабалистите велат дека јас ја створив злата склоност и ја створив Тора. Тора е светлина. Затоа што светлината која се наоѓа во неа враќа кон изворот, кон доброт, кон создателот. Таква е силата. Јас ќе ви кажам од моја искуство дека на вистина може да се дојде до состојба кога луѓето со помош на влијањето на светлината почнувате да го чувствувате егото, односно егото почнува да чувствува дека поврзаноста со ближните е добро, тоа е пријатно чувство, тоа ме исполнува мене. Хармонична поврзаност со ближниот. Зошто? Почнувам да чувствувам во ова дека јас и другите сме едно и исто. И може би тоа дека на нив им е добро, може би ќе биде добро и за мене. Важно е чувствувањето за луѓето. И тоа се разликува од моралот и дресирањето. Од казната што ја правиме за децата, сега ќе те казнам и ти ќе научиш. Јас... Тоа не е правилна обука. Правилна обука е промената на човекот во намерата, од примањето кон намерата за давањето. Тоа се нарекува воспитен процес. И на ова сакаме да го посветиме последниот дел на лекцијата, на воспитувачкиот процес. Значи, драги пријатели, што всушност е воспитувачкиот процес? Го гледате цртежов, ово е принципот на воспитувањето. Ако сме материјал на желбата за примање, ако сакаме да дојдеме до сличност на особините со создателот, тога можеме да го направиме тоа само благодарение на фактот што во нас има одделена особина, особина на вишата сила, сила на давањето, тоа е искрата, наречена точка во срцето. И сите што учат заедно со нас,
и стотици илјади луѓе кои учат кабала, они се пробудени ови искри и ние сме во процес кога оваа точка се развива, се зголемува, се соединува со другите точки во единствено поле заедничко. Е, токму ова е воспитувачкиот процес. Односно, воспитувачкиот процес не е процес во кој ја стекнувам знаења, станувам образован, доаѓам до сваќање на некој процес и туку смислата на овој процес е да не доведе до постигнување, до сличност на особините со создателот и создателот е светлина. Тој воспитува, тој действува, влијае на овие точки затоа што точките се дел од него, дел од таа особина. И затоа, во овој воспитувачки процес, ние имаме потреба од тоа да овозможиме на најефикасен начин да ја дадеме на светлината да влие врз нас. Како ја правиме? Затоа ни се потребни кабалистите. И Балха Сулам во статијата «Науката Кабала и низината цел» пишува. Тој вели дека нема мудар кој не е искусен, затоа што тој може да го најде свое сошуштество по процесот на развојот. И нема да се плаши од сите тие погрешни слики кои ги добива суштеството во текот на развојот. Сакаме да го видиме добриот крај на развојот. Потребен е кабалист кој веќе се искачил над нивото на овој живот, над нивото на овој свет и се наоѓа во место каде што ја гледа целата поврзаност, сите етапи на развојот на нашето кли. И на него му е јасно чувството каде тоа води. Тој може да не води и да ни даде методика на воспитување и да ја направи погодна за нашето ниво, за нашето, за нашиот развој. Тој ја зема од природата. Тој е еден од принципите на воспитувањето. Второ, односно, простете, прво, Амит сега ќе додаде кабалист. Пред се ни е потребно да сватиме што е кризата. Кризата не е нешто на што гледаме и велеме, о, тоа се случува и наскоро ќе помине. Не. Тоа е нешто, ако сакаме да развиеме методиката на воспитувањето, треба да научиме нешто. Кризата ни покажува обратната слика, како негатив. Во системот на односите меѓу нас, која е тесна поврзана, и вели дека ние сме тотално поврзени меѓу себе, апсолутно поврзени, без секаква можност тоа да го избегнеме. И се обидуваме да ги направиме истите работи и да користиме стари методи. Но светот напредува и се наоѓа во сосема друг систем, во системот на интегрален развој. И гледаме дека има многу методи за развој, но кризата не исчезнува затоа што ние не одговараме на вишата слика, сликата што се манифестира. И затоа треба да бидеме чувствителни, да развиеме сетилни органи кон реалноста која сега ние не ја чувствуваме. Можам да ја ставам раката во оган и да се смеам, и да разговарам со Амита, ако го исклучам нервниот систем. Но, ако почувствуваме дека се наоѓаме во системот, и има многу истражувања за поимот емпатија, за тоа дека сите овие емпатски особини, јас одамна не ве чувствувам, сето ова, и нема потреба да се прави поправка во човекот, туку поправка во нашето сочувствување, кон системот на нашето поврзување. Јас да ја чувствувам, да ја земам предвид, ако бидам чувствителен кон ближниот, тогаш нема да го стиснам копчето кое ќе прати некоја бомба, туку ќе го чувствувам ближниот,
И сите луѓе како ближни и нема да можам да им наштетам. Тамар прашува од Брисел како може да биде така, јас да чувствувам потреба да се соединам со со некоја група, додека не чувствувам потреба да се соединам со друга група. Зависно од која група се зборува. Кога јас би бирал, јас би си одбрал луѓе од уметноста, умни, убави и така натаму. Ако се зборува за тоа дека почнува да се развива точката во срцето, тоа е нешто друго. Таа прашува дека има ограничување на чувството и фактот на тоа дека се наоѓаме во телото, дали ни ограничува чувства? Ние зборувавме за чувство, на чувствување на другиот човек. Не сакаме да ве збуниме сега, но ќе речеме вака. Тоа што се наоѓаме во ова материјално тело е нормално. Ние сме елемент што чувствуваме и тука не треба да разгледуваме. Оставете го ова, дали имаме срце или глава, ние зборуваме за самиот човек и поврзаноста меѓу нас. Ово чувство може да се засили и да се изоштри со помош на светлината која враќа кон изворот. И во првичното дејство, тоа е засилување на мојата чувствителност. Кога? Кога се проширува желбата, механизмот со кој што чувството расте и станува многу почувствително, ја почнувам да го чувствувам овој систем. Ова е прво. И уште нешто што треба да можеме да научиме од кризата, дека сме абсолютно заемно зависни. Тоа значи дека има обкружување и кога сум мало дете, тоа обкружување мене ме формира. Не само ме формира, туку формира во мене парадигма, како некој филтер на боја и форма, кај што гледам само спротивни работи. Во тој степен, кога јас воспримам во мојата перцепција само она што јас можам да го впијам, абсорбирам и тоа што е добро за мене. Односно, токму заради тоа, ние не чувствуваме духовната реалност, реалноста на давањето. Затоа, ако обкружувањето, како што рековме, она што го формира човекот, тогаш не треба да зборуваме за такви луѓе. Ние не можеме да работиме еден со друг. Пред неколку дена имав беседа и некој рекол дека јас не сваќам како се работи ова. Таа е советник во просветата и им објаснува на наставниците како треба да се прави. И јас се реков дека прави прекрасна работа, меѓутоа, ако можеш да ги собереш сите наставници во група, и ќе создадеш обкружување на така да обкружувањето влие. Јас не реков дека треба да се сретне со светлината која враќа кон изворот туку и кажав дека треба да направи обкружување околу човекот кој ќе повлие и преку таа поврзаност, преку овие врски, да видиме како нацрта Амит. Преку овие добри врски меѓу нас ќе дојде светлината која враќа кон изворот и таа ќе формира во нив. Ќе формира во нив оваа парадигма, овој стремеш кон давањето, кон поврзаноста меѓу нас. Сакам да забележам дека тука има желба да се сретнат во физичка група, ни пишуваат од Вилнус. Ке речеш ли нешто на литовски? Да, некогаш сум го учел овој јазик. Добро, ке се сретнеме. Задолжително ке се сретнеме. Джонас од Вилнус прашува. Ние сакаме да кажеме уште една работа. Дека искусниот кабалист чувствува дека во ова е суштината на воспитувањето.
Нема недостаток во било што. Недостаток во храна или некоја кавга меѓу луѓето или било што. Раф за тоа зборуваше многу. Што недостига? Недостига само светлина. Само светлина ни недостига. Светлината се наоѓа во апсолутно мирување и ја исполнува целата реалност. Се вели, јас не ја менував својата авая, но контактот со светлината, возможноста да се работи со светлината, можноста да се почувствува светлината која е спротивна на оваа наша материјална мистична реалност, како работиме со оваа светлина? Ако изучуваме науката Кабала, и уште од почеток зборувавме за тоа и секој пат се навраќавме на ова дека во почеток постоела виша светлина која исполнувала се, оваа светлина создала кли желба за примање, за тоа кли да може да прими сите најголеми насладувања кои што постојат. Тоа е најважното насладување што треба, што може да постои, да клито стане како светлина, не само да ја прима светлината, туку да стане слична на давателот. И што направи? Го разбил кли на 7 милиарди делови и сега ова кли е разделено, индивидуално, не ги чувствува сите други делови и ги расширува овие кли во оваа желба за примање и има кому да дава светлина, кому да ја пренесе и тоа е смисла на оваа виша сила, давател кој дава светлина во кли. И ние исто така. Треба да даваме светлина. Но ако сакаме само да примаме, ние сме желба за примање, како можеме да даваме? И тука се појави разбивањето. Затоа ќе зборуваме уште многу. Сваќаме дека ова е единствен пат на работа со светлината, да создадеме состојба кога во желбата за примање има делови кои се поправиле и веќе знаат од своето постоење во заедничката душа дека мора да се обединиме, соединиме со сите келим, односно едноставно кажано, ние треба да сватиме дека светлината само од себе не може директно да достигне до келим што прима, затоа што нема сличност на особините. Тие се спротивни. Нам ни е потребно нешто што ќе ги соедини. И овој посредник сме токму ние. Ние што изучуваме Кабала. Да видиме на цртежот. Што правеле кабалистите во текот на историјата? Тука има садови со чешмичка и секој кабалист се поправил себе си. И тоа што го поправил, напреку него да поминува светлината која враќа кон изворот. Тој сформирал методика, ги поправил односите, ги запишал своите постигнувања и ќе направиме таков зум аут да го видиме системот на поврзаноста меѓу нас. Тука кабалистите почнувале да действуваат. Да действуваат и да создаваат некое место за светлината. И тие ни ги пренеле сите своји откривања. Во моментот кога во нас се открива точката во срцето и ние ја користиме науката Кабала и се поврзуваме со кабалистите, односно тогаш ние се поврзуваме со светлината. Зошто? Зошто се наоѓаме во совпадење на особините и тогаш преку нас од тие кабалисти ја поминува светлината која води кон постигнување на создателот. И ги води кон тоа сите што се наоѓаат во ова кли.
Исто тоа што ние ја пренесуваме оваа светлина преку нас, ние можеме да дојдеме до сличност на особините со неа и да стигнеме до Создателот. И тука се важни две работи. Во нашата реалност, за која што зборува Рабаши, постои целта на создавањето, насладувањето и постои поправката на суштеството. Тоа се дејства на сите овие цевки, чешмички, се што треба да направаме да се откријам, да преку мене светлината поминува кон другите. Тоа се нарекува поправка. Во што ние се поправаме? Односно, со помош на што? Со помош на воспитувачко дејство. Јас да поминам од програмот за примање кон програм на давање. Ами добро рече, потребно ми е да дозволам самиот тоа да го направам. Не треба да му сметам на човекот. Во што е разликата тогаш меѓу процесот кој ние го поминуваме, луѓето што имаат точка во срцето и кое што сега учат заедно со нас, и процесот кој го поминува сега човештвото? Треба да нацртам. Ако поставуваш такво прашање, да, согласен сум, нацртај. Јас постојано цртам. Ние зборуваме за соединувањето, но нас не прашуваат вака. Сите ние тука почетни ученици, што би можеле практично да ни посоветувате со помош на што ние учениците можеме да се соединиме. За кратко ќе видиме. Сакам да им кажам на сите студенти да искористат можноста додека цртам. Ние се договоривме дека имаме група на Facebook, имаме заедничка група на Facebook во која што сите се наоѓаме таму, почнуваме да градиме научен експеримент. Како да дојдеме до чувство на соединувањето меѓу нас, на поврзаноста меѓу нас. Создаваме обкружување во кое што ќе почнеме да чувствуваме кога можеме да си помогнеме еден со друг, да почувствуваме во што е целта на создавањето, целта на нашето учење и слично. И со тоа ќе создадеме заедничка желба, што е соединување на сите наши точки во срцето. Тоа ќе биде многу јарко и изразето црвено опче кое ќе почувствува влијање на светлина. Сакам да ги поканам сите студенти веќе сега. Во кабалата постои принцип. Ќе направиме и ќе слушнеме. Нашата желба се развива пред се заради тоа што добиваме чувствување. Затоа секој што влегува во Facebook со прашања, со сомнежи, пишувајте, ние се ќе ви објасниме. Но нашето обкружување за сега е таму. Еве, ова соодветност треба да сватиме дека произлегува, ќе направиме шемански, произлегува од првичната состојба во која што била создадена една заедничка душа која била создадена. Тоа подробно ќе го изучуваме во вториот семестар и се состои од два основни дела. Ова дел се нарекува Галгалта ве енаем, а овој дел се нарекува Ахаб. Ова се големи букви Галгалта ве енаем и зарам не зборувавме за ова. Галгалта ве енаем. А ова е Ахаб. Зе ראשי תיבות של זה. מה זה אומר? זה אומר שבעצם אותם חלקים. Што тоа значи? Ова значи овие делови, вишите делови на душата, наоѓајќи се во особина на давање, тоа се точките во срцето, ние се наоѓавме во систем на сличност на особини со вишата светлина и другите делови
kako što ovo naše telo, što postoje drugi organi, što ima različne funkcije, nešto odgovara za krvotok, nešto odgovara za druge funkcije u organizmu, za nerven sistem, no... היינו אחראים על אותה זרימה של אור בתוך אותה עניין. זה עדיין לא מספק, בגלל שהבורא רוצה לתת מאוד גוברני. ולכן נשברו. זה רספרוסטרובניה תונה סבטלינה תניס צלו תותלו, וכלים בלי רסביאני. איסי תאובי הכלים, תוצקי תבו סרצתו, עוד נוסנו נהיה, שתו זה סלוצ'ילו סוניך, איסי זמשלה. של הרצון לקבל. Со другите келим, желбите за примање. Тие навлегува внатре. И сега имаме многу интересна состојба која се отсликава во нашиот свет. Има луѓе кои според својата природа се наоѓале, според природата на својата душа се наоѓале во особината на давање, јашар кел. И сега нивните врски се уште постојат, меѓутоа се во разбивање, затоа што ние се измешавме со овие келим, со големи келим, со грубите келим, на желбата за примање. Со разбиените келим, а сега се што треба да направиме е да се соединиме меѓу нас, точките во срцето и обрнете внимание да на таков начин, кога сме сврзани со овие големи желби, секој од нас е сврзан со многу луѓе и ние знаеме до истражувањата секој човек практично може да се поврзе со секој човек во светот. Кога во таков систем се соединува меѓу нас, можеме да привлечеме виша светлина врз човекот и на таков начин се наоѓиме во соодветност со вишата светлина и човештвото, и со човештвото во кое што се уште не се пробудило духовното. Што може да се додаде? Да секој од нас вклучува во себе две сили. Едната сила е силата на давањето. Тоа е точката во срцето, стремежот кон светлината, особина на создателот. А од друга страна, ние исто така во себе содржиме и примање. Односно, меѓу нас и човештвото, има целосно разбирање. Сега можете да речете, ова е нешто чудно, и ние сме човештво, да. Но оние кои ја има точката во срцето, чувствуваат посебна работа. Тие можат со помош на влијанието на светлината да ја преобразуваат, да ја трансформираат својата природа. И всушност е тоа што него советуваат кабалистите што постигнуваат. Ние се искачуваме кон вишиот систем. Другото, останатото човештво со помош на светлината што враќа кон изворот, по првата фаза, ќе почувствуваат, ќе имаат чувство дека постои заедничка зависност и ние чувствуваме и дека е добро да бидеме заедно, добро е да бидеме во соединување и наеднош сите несогласици и парадигми на егоизмот што ни се познати, со кои што постојано се сретнуваме во нашиот живот, наеднош се губат и ние сите се согласуваме да се соединиме. Но тие ќе дојдат кон чувство дека не сака да се соединат, затоа што се плашат да не се наштетат себе си, затоа што ја морам да му правам добро на него, а да не се повредам себе си. За да направам добро на себе си, ја треба да поминам преку сите, да им направам добро на сите. Но сепак тоа нема да биде квалитетна промена на нашето јас. Но ние
бидејќи сме веќе поврзани со системот на давање и имаме врска со системот на примање, ние ќе бидеме посредници, адаптери, кои ќе им пренесуваат светлина која враќа кон изворот. И што ќе им пренесеме? Дали сега лекциите по Кабала ќе им ја пренесеме? Не знам, на некоја Есмералда во Мексико или на не знам кој, или на некој во Литванија, на некој Скирмонтас во Литванија, дали ќе им предаваме Кабала? Потребно ни е да сфатиме нешто, разлика меѓу Кабалата за која зборуваме и методиката која сакаме да му ја пренесеме на човештвото, која се нарекува методика на соединувањето. Што сакаме да кажеме? Кабала, сушност, зборува за овој систем на поврзаност. Овој систем на духовна поврзаност. И Кабала ја отсликува таа поврзаност. Овој е систем на поврзаност меѓу душите и е наменето само за луѓето со точките во срцето. И со тоа се занимава Кабала. Ке напишеме тука и го сфатиме тоа. Сето ово е воспитување. Ово е воспитување на нивото на Кабала, на највисокото ниво. Ово е квантна физика на душите. Додека долу има ниво на овој свет и за да се искачиме треба да создадеме методика, како да го напишам, методика која се нарекува методика на соединувањето и незината цел е да се развие во нас осет, чувство дека ќе се искачиме од тоа, ќе се скачеме на ниво на поврзаност меѓу нас. И тоа е мудроста на соединувањето. Оваа методика која исто ќе изучуваме за да можеме да ја пренесеме на човештвото, ја поминуваме на себе, поврзани сме со примарниот извор и со таа помош можеме да се скачеме до изворот и ќе се скачеме до тоа. Ке се искачиме со целокупното човештво. Денес само сватете го ова. Ова е интегрална реалност. Кабалистите били поединци и фантазија на секој човек кој изучува Кабала е да се поврзе со сите. Јас, кога дојдов во Кабала, сакав да го земам Раф Лајтман, да се скријам со него во пештера. Но денес се наоѓаме во друга реалност, во интегрална реалност, кога сите се поврзани и зависни еден од друг. И не може еден дел од системот да се искачи, без да го крене и другиот дел, сите други делови. И затоа нашето искачување и искачувањето на човештвото не е преку Кабала, а тие преку методиката на соединувањето треба да се одвива паралелно. Ова е како... Сами ќе почувствувате како секој ќе почувствува својата улога, дека може да даде можност на другите луѓе да дојдат кон духовно постигнување и колку е тоа заемно поврзано, кој е тоа директно поврзано. Колку секој од вас има голем удел во сето тоа, им помага на другите луѓе тоа да го постигнат. Ако сега влегуваме во оваа наука на соединувањето, тогаш гледаме дека мојата среќа и среќата на тали муше и на секој од вас на наједноставен начин зависи од многу изразите од сите луѓе што не обкружуваат. Но пред да говориме за принципите на нашето воспитување, сакам да прочитам цитат на големиот кабалист Раф Кук,
Тој вели за тоа за кое што ние зборувавме сега. Тој вели за високите духовни прашања, високите душевни прашања кои им се откривале само на големи личности, треба да бидат сватливи сега за целото ниво на човештвото, но за да се спуштат големите работи од нивната висина до ниво на обичниот човек, потребно е огромно и големо богатство на духот, регуларни лекции, само тогаш ќе има разбирање и може да се сватат најдлабоките работи во обичен и популарен стил. Односно можноста да се соединиме, да се соедини кабалата, да се земе кабалата и да се спушти. Што значи тоа? Кога секој домакинка или пазарџија или адвокат, не е важно, едноставно ќе почувствува оваа работа. Во едноставна форма, во наедноставна. И затоа тука е, треба навика да има и ние треба да бидеме на високо ниво, за да можеме тоа да им го пренесеме на народот. Дали има прашања? Не прашува Бено од Мадрид, ако ја зацврстуваме поврзаноста меѓу нас, ако стануваме спроводници на светлината, дали може преку нас оваа светлина да помине кон целото човештво? Токму тоа. Токму тоа. И затоа ќе позборуваме понатаму, по-детално и по-длабоко ќе зборуваме. Ние зборуваме за интегрално воспитување. Дали работата во групата интегрално воспитување? Каде е создателот во оваа методика? Тоа е добро прашање. Прашува Тиаго од Португалија. Ние го знаеме. Гледајте. Ние се уште помалку, на место да зборуваме за создателот, за природата, нема разлика дали кажувам Бог, дали кажувам природа, тоа е навистина така. Но кабалистите се искачуваат на ниво на постигнување кога тоа го нарекуваат со имења според своите чувствувања. Тие чувствуваат, го чувствуваат систем, дали е тоа бина, ацилут, го нарекуваат тоа божественост или со други имења. Ајде да зборуваме за основни принципи на оваа методика на соединување. Мал премин и повторно сме со вас. Кој е првиот принцип? Пред се, како што нацртала Мит, можете да си запишете, запишете ги принципите. Видов дека многу почна во Фейсбук, посебно во италијанската група, пишуваат резиме. Видов резиме од предходната лекција, тоа е одлично направено, предизвикува позитивна љубомора. Ќе видите дека постојат други закони на реалноста. Кога ќе почнете да се поврзувате меѓу вас, ќе видите дека тоа е друг свет. Не знам како да ви кажам, направете го тоа. Воспитувањето, како што рече Амит, и Раф Лајтмен зборувал за тоа. Јас добивам форма на создател. Тоа е воспитување. Токму, сега вториот принцип, воспитувањето треба да биде соодветно на природата. На природата која ја активира целокупната реалност, нашата зависност, желбата да се развиваме,
И жилбата да чувствува од својата природа жилба за давање. Тоа е еден од принципите во кој ние се стремиме кон светлината. Не се концентрираме на егоизмот, на мракот. Ајде да зајакнеме светлината наместо да војуваме со мракот, односно сакаме да се концентрираме на позитивното, на соединувањето, а не да се обидуваме да го поправиме разделувањето. Ова не се обични зборови. Ово е основен принцип. Не сакаме да влегуваме во секакви конфликти, спорови, во нежелбата да се соединување. Туку ние бараме врски преку кои можеме да се поврземе еден со друг, да се соединиме. И кај децата, и кај возрастните, и кај сопружниците, постојано бараме извор. Како да се искачиме? Во тој момент кога бараме извор да се искачиме, и чувствуваме разединување, страф, омраза, гнев. И во ова место се открива љубовта. Над сите престапи може да се открие љубовта. Видете на цртежот. Ова како е да е спор меѓу супружниците. Да разгледаме што е ова. Како да имаш две леви раце. Ова е мажот, а овде е жената. Мажот е веќе келов. Ова е систем на поврзаност меѓу нив. И секој му кажува на другиот колку е тој лош. Ако само се занимаваат со негирање, никогаш нема да излезат од ова. Начинот да се излезе од ова, ако само се занимаваат со позитивно меѓу себе, како пример, за да излезеш од ова, ако се занимаваш со нешто позитивно меѓу нас, зошто е тоа позитивно творечко? Затоа што секој пат можат да откријат нов слој, земат некој слој од своето его и почнуваат да работат на тоа. Каде? Во точката на соединување меѓу нив. Зошто? Затоа што токму таму влие светлината која враќа кон изворот. Токму во оваа работа, на точката на соединувањето меѓу нив. Ако создадеме меѓу нас позитивна врска, ние создаваме поврзување и сакаме да се наоѓаме во добро и со тоа привлекуваме влијање на светлината која враќа кон изворот. Затоа што ние во нешто заличуваме на неа по особините. Затоа што во вишата реалност има добра поврзаност, стремеш, радост, тоа доаѓа таму. Имаме пример во економијата, во воспитувањето на децата, тоа може да се направи и во односите меѓу родителите и децата. И тоа што го нарекуваме семинар, и тоа е дел од методиката, тука можеме да решиме секаков проблем. Сакам да поставам прашање. Од Париз прашуваат, кој е улогата на одалеченоста меѓу нас? Дури, иако е символична или ако е физичка, улогата на одалеченоста. Ова е место во кое можеме да се сретнеме еден со друг, односно во духовниот свет, во духовната реалност во која сакаме да влеземе, нема одалеченост, нема расстојање, нема време, нема место.
דרך עבודה פרקטית בקשרים בינינו ולימוד חוכמת הקבלה. Ini ke subedeme da se zamislime o varenos so pomoćno sozdavanje na sistem odnosedinuvanje među nas i da go počustvujemo to. Ne možemo da navedeme primer. Но мислам дека секој од нас, кога чувствувал во љубовната врска, колку се губи растојањето. И за тоа зборува Балхасулам. И кога има двајца луѓе што се сакаат, иако ги одделува океан, а тие меѓусебно многу се сакаат, тие живеат еден во друг, и растојањето не ги разделува, а од друга страна тие можат да живеат во иста куќа, дури да спијат во ист кревет, но меѓу нив може да има пропаст. Да, тие ќе лежат грб со грб. Растојањето или разбивањето, одделувањето, ние тоа го чувствуваме да можеме да даваме. Ја не зборувам за физичко растојање, физичка одаленост, туку од чувството на контраст, ние од осетот на црното би можеле да дадеме светлина еден на друг, да дадеме бело и на таков начин ќе станеме слични на создателот. И тоа е уште еден принцип, уште еден закон. Ние во воспитувањето не зборуваме за воспитувањето на децата. Ние зборуваме за воспитувањето да возрастните. Ние зборуваме за тоа дека нема потиснување, нема морал, моралитет, нема ограничување. Односно, нема на човек да му помогне ако ќе се ограничува или некој ќе го ограничува него. Тоа секогаш ќе пропадне и желбата ќе порасне уште повеќе. Но ако човекот сака да развие во себе чувствителност кон ближниот, не заради тоа што самиот ќе се ограничи, не треба да се потиснува желбата, ние за тоа зборувавме, туку се треба да доаѓа соодветно на спознавање на доброто и злото и секогаш треба одново да се обновуваат тие поими во животот. Како можеме да ги дефинираме тие работи? Дали можам да си ставам некоја дискета? Ние зборувавме дека функционираме и работиме само со окружувањето на луѓето, на сето што влие врз мене. И јас треба само да се ставам под влијање на тоа окружување. Ние кажувавме каде тоа окружување ќе ми даде важност, ќе ми покажува дека тука е добро, а ваму е лошо и каде што ќе може да забележите во кој степен влијанието на обкружувањето е уникатно. Ти си еден човек, може број еден, под влијание на обкружувањето и чувствуваш влијание. И викаш, о, не баре чувствувам дека на мене влие обкружувањето и почнувам да чувствувам дека веќе сум друг човек. Тоа е уникатно чувство. Обкружувањето за нас го дефинира насладувањето. Во моментот кога обкружувањето ни укажува на децата или на возрастната, им укажува на одредени насладувања, зашто може да се насладуваат од изворите на поврзаноста меѓу нас. И јас можам да се насладувам со она со што се насладуваат другите и можам да видам дека изворот на среќата е бесконечен. Не достигаат зборови да се искаже важноста на обкружувањето како поим за духовниот развој на човештвото. 100%. За оние што изучуваат Кабала, тоа е 100% важност. Ако сакаме да го промениме човекот, ние треба да го поправиме воспитувањето. А да го поправиме системот на воспитување, треба да го поправиме обкружувањето. Не може да се создаде систем на воспитување кој нема да има предвид дека секое воспитување треба да се случува во обкружување.
со градење на активно обкружување. Истите луѓе кои се наоѓаат во тоа обкружување. И тука гледаме дека воспитувањето не е само да седиш пред некоја табла каде што пишуваат и ти учиш од тоа. Воспитувањето е активен процес. Тоа е процес кој му дозволува на секој во нашиот технолошки развиен свет и ни дава можности и ни дава неограничени можности, на ја можам да создадам најдобро соединување, најправилно соединување со сите детали што ги гледам меѓу нас. Да почнеме од најблиските, од луѓето со точките во срцето кои се наоѓаат заедно со мене, затоа што сме ние луѓе и се разбираме меѓу нас. Знаеме што доживуваме, што работиме сега, но постепено ќе ги проширите своите кругови и ќе дојдеме до состојба, како што рековме, и Равкук напишал, и дај Боже, ја да можам да го прегранам целото човештво и да направиме од нив една целина. Има многу методики. Јас се занимавам со воспитување. Има многу методики за групно обучување. Разликата е само во целта која стават пред себе учесниците. И на што го стават акцентот на вниманието? Би сакал да позборувам во почекот за најголемата разлика, за светлината која враќа кон изворот. Рафт Лајтман вели дека се се враќа на тоа да воспитувањето се случува кога ние сме поврзани со кабалистите и преку нас поминува светлина и тој ја пренесува оваа светлина, ја спроведува светлина, развива чувствителност кон особината на давање и не е потребно ништо повеќе. И затоа не треба да мислиме дека воспитувањето е поврзано со виртуозност, со зборување, со методики, некои со истражување. Воспитувањето е дејство на светлината и затоа ние, како што ќе видите понатаму, тоа е многу зачудувачки. Ние сме избрани со многу точност, као со пинцета. Почнуваш да чувствуваш дека имаш улога и ќе видите дека токму преку вас ова може да се случи. Ќе видите во иднина кога ќе влезете во контакт со луѓето на кои можете да им направите нешто добро, ќе видите колку се семенува, се палат искрите на живот, на радост. И тоа е едноставна работа која се нарекува размена меѓу луѓето. И во тоа групно обучување има закони на јас и ние. Тоа се истите закони. Ние почнуваме да чувствуваме дека во нашите заемни односи, во групата, во кругот, се откриваат работи кои биле затворени за мене. Јас не сум сакал да ги чувствувам. И овие принципи, јас и ние, се учат во групата. Тоа се принципи на воспитувањето. Што понатаму? Па, во сета оваа работа, сето го правиме заедно, во група, и како да сакаме да исчезнеме, каде сум тука јас? Тоа е застрашувачко. Јас исчезнувам ли во ова заедничко цело? Јас, каде сум јас? Ово е длабоко прашање кое се разјаснува во текот на целиот пат, затоа што тука се зборува за индивидуалноста на човекот. Ние сега се поистоветуваме со егото, со телото. Еве, јас сум ова, јас сум Амит. Затоа ќе позборуваме следната лекција за восприимање, за перцепција на реалноста. Ќе видиме што значи поимот јас. Тоа е аморфен поим. Луѓето се дефинира себе си различно, но индивидуалноста, единственоста, уникатноста на секој од нас, со сочувување на своите особини, карактер, тоа сепак действува внатре во системот на примањето, и ако действува во тој систем,
доведува до уништување. Ако со системот на воспитување го трансформираме тоа, го трансформираме кон насока на светлината, ќе видиме дека секој детал, како што рекол, може, сите сме избрани како со пинцета. За ово пишува Балха Сулам во статијата «Мир во светот», сакам да прочитам еден дел. Иако разјаснивме мерата на индивидуалноста, колку е тоа висока и важна работа и возвишена, дека секој е уникатен и така натаму и откаде сето тоа произлегува. Оваа особина произлегува директно од Создателот, од единствениот во свет кој е корен на сите суштества и заедно со тоа, од чувствувањето на индивидуалноста кое седи длабоко во егоизмот, во нашиот тесен егоизам, од тоа дејството произведува уништување, станува разрушувачко и основа за сите понатамошни уништување во светот. Во круговите на воспитувањето го доведуваат човекот правилно да работи со својата особина на индивидуалност и не го поништува. Не поништува индивидуалноста, како што се случува кај монасите или кај некои други ограничувања. Напротив, ја разоткрива личната индивидуалност на секој човек со тоа што ја вложува во заедничкото. И заедно со тоа заедничко, сега се поистоветува себе си. Како примерот што го наведовме ние, примерот... Постои суштината на желбата, ако се смести во окружувачка средина, некаде што сакам да ги искористам сите заради себе си, туку својата суштина јас правам слична на окружувањето. Например, школите, наставниците ме прашуваат, што ќе стане со детето, ти... наводно ги лишуваш од нивната индивидуалност. Меѓутоа откриваат дека и децата кои меѓусебно многу се разликуваат во своите особини, некои се поинтелигентни, поубави, повисоки, со различни особини на карактер, секој согласно на она како го направила природата. Можеме да зборуваме и за различни животни, има покрупни, поситни, тие не се поиндивидуални или не. Кога гледаме индивидуалноста, можноста на секој да ја вложи својата индивидуалност за добро на општеството, тоа може да биде група или некој друг колектив. Од една страна, различните свои можности да ги вложиме за добро на доброто, тоа се развива. Зошто? Зошто ги развивам сите тие мои, да речеме, мускули обштествени. Јас почнувам да ги развивам на таков начин. И... и никаде не би можел така да искористам својата индивидуалност како тука. И тука е централната алатка, семинар. Не знам дали имаме време, имаме прашање од тал. Мало забелешка во врска со обкружувањето. Рековме дека егоизмот е тешко да се поправи и дека ние не го поправаме, тука учиме да работиме со него правилно. И Рози повторно прашува, зарам не е потешко да се поправи целото обкружување од колку егоизмот? Мит ми го зема одговорот на прашањето. Има неколку одговори на ова прашање. Пред се, токму заради тоа дека сме поврзани, тоа што се случува во моментот кога деловите од нас се поправаат себе си, и објаснувавме веќе за тоа, ако сите сме поврзани, тоа дека се поправивме себе си и влијаеме на таков начин на другите луѓе, односно тоа ќе влие на целиот свет. Тие што имаат точка во срцето, да речеме,
Кайрузи в Англия и се прашува зошто сум тука, што правам и други луѓе. На нив им станува наеднаш. Јасно е дека сите сме поврзани, дека треба со тоа нешто да правиме и да престанеме да играме со своето его и да бидеме во разделување. Наеднаш тоа станува, се појавува некоја согласност. Тоа му станува јасно на човештвото. Иако пред неколку години сме зборувале поинако дека човек на човека му е волк, но сето тоа се промени. Зошто? Затоа што ја развиваме методиката, јас сериозно тоа го кажувам, Раф Лајтман тоа добро го објаснува, ова е методика се распространува во другите луѓе со помош на светлината која враќа кон изворот. И тие стануваат многу почувствителни, како повеќе да разбираат. Ние тоа тешко го сваќаме, а тие ќе го сватат тоа многу полесно. Така ние поправаме поврзаност, системот на поврзаност меѓу нас. Со тоа се занимава кабалистите. Во различни земји, различни луѓе, со тоа ќе се занимава. Тоа е прва работа. Необходно е да се создаде обкружување. И гледаме дека многу луѓе денес бараат не кабала, туку едноставна некоја методика како добро да живеат. Погледнете во Англија или на југот на Италија, Шпанија, многу земји во Европа. Дајте им на луѓе оваа методика. Да си го поправат животот, да се справат со кризата, дали да направат курс на интернет или физички курс. Секој ќе стане инструктор и ќе видите како тоа брзо се развива, се распространува, се проширува. Но ајде да позборуваме за семинарот. Ние говориме за најпрактичната алатка за работа меѓу нас, луѓето кои се пробудени за науката Кабала и за оние кои не се пробудени. Тој е универсално средство. Ги зема своите корени од духовното и изгледа многу едноставно и познато кога почнуваме со тоа да се занимаваме. Под правилно раководство, ние сваќаме дека тука се зборува за алатка од вишиот свет. Ние тоа го нарекуваме семинарно. Тоа е многу едноставно. Луѓето седнуваат во круг, петорица, шесторица, 10-мина луѓе. 10-мина најмногу одговара. Одговара на 10-те сефирот. Цела лекција ќе посветиме во вториот семестар на ова алатка, наречена семинар. Во круг седат луѓе, разговараат меѓу себе за одредена тема. Ние гледаме дека се појавува некое место за топлина. Тие почнуваат да дискутираат за различни проблеми и на внатрешно ниво се зборува за сличноста на особините. Ако почнеме да го чувствуваме овој круг, овие врски меѓу нас, кои ги посакуваме, сакаме да ги најдеме меѓу нас, да најдеме некој центар меѓу нас, тогаш почнуваме да го чувствуваме кругот во кој седиме и говориме, но истовременно ние се занимаваме со внатрешна работа и со тоа и возможуваме на светлината да не искаче до ново чувство. Чувствување на заедничкото кли, заедничкото чувство, ова не е ни негово, ни негово, ова е на сите нас. Ова е процес на семинарот
ולאט לאט הוא אפילו יכול להגיע למצב שמה. Којно човекот му дава можност да почувствува на место своето јас, ние, и да почувствуваме дека сите сме една заедничка целина. Сакаш нешто да кажеш, Моше? Правилата се засновани на законите на природата. Тоа се правилата дефинирани од кабалистите. Раби Шимон, Авраам, кој ја напишал книгата Јецира, или Раби Шимон, тие правиле вакви семинари, да видите какви се семинарите на Раф Лајтман, тие се преведуваат на сите јазици, видете како. Се поставува прашање, Раф Лајтман поставува прашање, то не е битно какво е прашањето, и пријателите се придржуваат на правилата. Првото правило е, ние не спориме меѓу себе, не негираме никакво мислење, ничие мислење, туку секој си го кажува своето мислење во центарот на кругот. Тоа ние го посакуваме. Јас не негирам, не анализирам, јас само додавам. И не е важно, може би јас немам тал или немам кој, и дали нивното мислење е спротивно од моето, кај мене се крева егото, правам напор и додавам нешто на она што е речено. Јас не бори го сочувам моето противење, но додавам нешто. Не е важно со какви зборови, со какви надворешни зборови, но јас се соединувам со оно што е кажано. Јас се согласувам со неговото мислење. Има уште правила дека секој почитува одредено време, значи не треба да зборува долго, туку кратко. И затоа му дава можност на Амид да каже нешто. Обично се пренесува некој предмет од еден на друг и движењето оди по стрелките на часовникот. Има некој што ги води. И семинарот представува најглавно соединувачко средство. И затоа секој семинар започнува со зголемување на топлината меѓу нас. И во тоа е улогата на оној кој го води семинарот. Тој поставува прашања, тој ги пробудува духовните чувства и затоа се создава топлина врз основа на заедничкото чувствување меѓу нас. Да речеме, се прашува какви биле најсрекните мигови во твојот живот. Еден почнува да раскажува како правил нешто добро на некој си, слични работи, и се создава заедничка топлина. Нема непријатни прашања кои побудуваат непријатни работи. Ние создаваме заедничко пријатно чувство. Сакам да кажам дека ние тука опишуваме некој диалог и то може да изгледа многу тривијално. Да, можам да си замислам нешто слично. Седат луѓе во круг, разговараат меѓу себе. Тоа е доста познат начин, уште индејците со ова се занимавале. Во што е разликата? Има нијанси, но суштината што го разликува овој семинар од сите други форми кај што луѓето седнуваат во круг и ги споделуваат своите впечатоци, дека секој сака да каже нешто свое. Ние не велиме не секој има нешто свое, но тука има нешто посебно. Јас не само сакам да го поништам своето мислење или да достигнам некој компромис или нешто да додадам. Зборовите ништо не менуваат, туку менува соединувањето, взаимното вклучување. Јас сакам да го абсорбирам оно што го кажува Тао, да се соживеам со нејзината желба, да го чувствувам стремежот нејзин,
концелта. И така, меѓу сите пријатели, ние дојдовме да се соединиме и заедно сакаме да почувствуваме каде е заедничкиот центар, топлиот центар кој што се создава меѓу нас. И затоа излегуваме од проблемите, се искачуваме на тоа, над материјалното. Сакаме да ја почувствуваме реалноста која се наоѓа над ова материјална реалност. Соединување, согласност, срдечност, топлина, внатрешни напори. И ќе видите дека надворот таков круг на семинар, нашата реалност е сосема спротивна. Пробајте да зборувате со луѓето и ќе се убедите во тоа. Но освен тоа, тука е целта на семинарот е соединувањето меѓу нас за да создадеме кли, заедничка желба за соединување, за во неа да се открие создателот. Фокусот на семинарот не е се зборовите или да бидеш паметен, интелигентен, некако да се истакнеш. Зборовите се само некое средство. Амит нешто нацртал овде. Ова е фокусот. Ние сакаме да најдеме заеднички центар меѓу нас во кој секој со своето его. Егото останува однатвор. Јас и секакво его и се што е против соединувањето, сето тоа останува надвор, а ние влегуваме внатре. Не бара со помош на оваа методика, навлегуваме внатре и внатре во точките во срцето секој пријател чувствува дека тоа е заеднички стремеж за сите, стремеж за соединување. И само ова го гледам јас на семинарот. Достигнување на семинарот не е тоа дали ја правилно и неправилно ќе одговорам прашање, току дека помогнав на сите со својата намера, со својата срдечност, дека сакам да добиеме успех во соединувањето. Сакам да почувствам дека моето чувствување ја открива оваа реалност помалку или повеќе. Јас го трансформирам чувствувањето во димензија на соединувањето меѓу нас, во некој нов центар што се создава меѓу нас. Во таа димензија ние почнуваме да живееме, почнува перцепцијата на најсложните работи за кои пишува Кабала и со помош на тоа може да зборуваме за делата на кабалистите, и може да се сватат тие во заедничкиот разум и како што рекол Амит, и да примаме решенија, да донесуваме одлуки економски, поврзани со бизнис, кога ќе стигнеме на тоа место. Зошто? Затоа што тоа место е највисокото место што е почеток на системот на поврзаноста. И тогаш можеме да ги решиме сите проблеми во овој свет. Ако останеме само едноставно круг, како на други места, само дискутираме, спориме меѓусебно. Ако останеме на такво ниво, никогаш нема да има успех и останеме долу. За ова може да се зборува уште многу. Ние на тоа ќе посветиме посебна лекција, ќе почнеме да тренираме, да се обучуваме. Јас мислам дека тоа ќе биде на конгресот, каде што ќе се видиме, ја ви препорачувам. Влегувајте на утринските лекции, пробајте тоа да го направите во вистинско реално време и направите заеднички слушање на лекциите, каде што Раф Лајтман одговара на нашите прашања. Ако не можете тогаш да гледате, симнете го тоа на интернет како се одвива семинарот, влезете на блог, прочитайте како се одвива семинарот. Оваа форма треба да стане форма на односите меѓу нас, внатрешна форма, како јас со моите пријатели или со создателот.
или со човештвото се наоѓам во таков семинар. Има чудо. Ова е навистина невозможно да се објасни со зборови. И не може да се објасни на кога седат луѓето на конгрес. Ќе видите сами, кога седат луѓе од различни култури, јазици, земји, никого не познаваш, никогаш не би се сретнал со нив. Ови луѓе седнуваат во круг и се открива љубов. Едноставно, луѓето почнуваат меѓусебно да се сакаат. Ово е чудно, ово е уникатно. Се создава чувство на благодарност, го исполнува човекот, го исполнува со радост, со надеж, со смисла и сваќање дека овој пат е правилен и така натаму. И јас мислам, пошто семинарот се разликува од сите други дискусии, видите како ми тоа го нацртал, ова место во кое ние се собираме, таму веќе има светлина, но треба да се насочиме на таа светлина. Семинарот е многу ефикасен и ја би рекол, ако таму нема точки во срцето, тоа не е ефикасно, затоа што само оние луѓе кои, како што нацртавме, ако има поврзаност со кабалистите, има можност на правилен начин да се спроведе тој семинар, и бидејќи се уште се наоѓаме во овој свет, нашето време истече и ќе речеме само една фраза. Во моментот кога го создаваме кругот и околу себе го затвараме целото човештво, сите ги трансформираме во оваа форма, ние создаваме небаре тркала на цевка, како сложени молекули, како лего. Ние градиме нешто слично на нивоа, на совпаѓање според особините меѓу луѓето. Нема економија, нема финансии, нема разлики меѓу човештвото. Ќе видите дека сите се концентрираат во овој круг, за, против, се се наоѓа овде. Целото воспитание што треба човекот да го помине, се одвива овде во овој круг. Тоа е се. Ако го изградиме овој канал на поврзаност, тогаш ќе имаме поврзаност со Создателот. Тогаш го чувствуваме човештвото како тело, а себе како глава и сватиме и сваќаме како да влијаеме врз тоа тело, како да ја спроведиме светлината и наеднаш на ова ќе завршиме. Ќе се сретнеме следната недела, а ќе се сретнеме и на Facebook. А следната лекција ќе биде извонредна лекција. До гледање.